Нова мака за пациентите од Истокот. Повеќе од 10 дена не можат да закажат рентген снимање. Пациенти со сериозни здравствени проблеми, со болки и на високи температури, се шетаат од амбуланта до амбуланта. Рентгенот не работи. Бев долу у здравен дом, нема, не работи и дојде горе, кажаа, у болницата, па без термин. Не са ме дале термин. Лани оди на рентген снима се, ама сакаше па да идам да си снимам, имам потреба, ама не работи, кога ќе го прават, тогај ќе идам. Што да правим? Тоа е тоа. Од почетокот на јули до сега рентген снимање во амбулантата во здравствениот дом се вршеле само еден ден. Освен пациентите, проблеми со рентген снимањето имаат и околу 30-тина лекари од приватните здравствени установи. На нив им е ускратена можноста за брза и точна дијагностика на болеста на нивните пациенти. Но ова како проблем не го третираат од клиничката болница. Од каде на прашањето зошто не работи рентгенот во здравниот дом, го добивме следново образложение. Станува збор за редовна пракса која се повторува секое лето и кога поради намален персонал дел од амбулантите не работат. Во меѓувреме, состојбата се компензира со работата на рентген одделението во клиничката болница, која функционира нормално. Но болничкиот рентген функционира само со упати од специјалисти од јавното здравство, што во нерамноправна положба ги доведува оние од приватното, а и дополнително ја усложнува целата постапка.